Најдобар рекреативен талент во фудбал во регионот е малата Сара од штипската населба Баби. Ова девојче има само 14 години, а од кога знае за себе е со фудбалската топка на игралиштето. Фудбал играм уште од 5 години со другарите и не знам, супер ми е интересно, забавен спорт. Додека девојчињата од моја генерација дома седат затворени, слушаат музика, излегуваат по кафичи, не знам, мене ми е интересно спорт, фудбал. Сара е единственото девојче на фудбалскиот терен во населбата Баби, но таа со топката и со соиграчите се справува машки. Почетокот ни беше малку чудно, ама после ја прифанаме Сара, сега си играме со неа, се забавуваме и ни е многу убаво. Кога е на теренот и со фудбалот, во Сара никој не гледа девојче, туку одличен фудбалер. Таа се покажа како брза, добра дриблерка. Па се надевам дека еден ден ќе постигне многу, ќе стане многу успешна и дека заслужува да игра во репрезентацијата на Македонија. Најголема желба на малата Сара е да стане голема фудбалерка. Сакам да играм и надевам се дека еден ден ќе играм и за репрезентацијата. Сакам да бидам плејмејкер. Добро, која е улогата на плејмејкерот? Па да ја прави играта, да го кажам, да ја пушта топка на другите играчи и да проиграт и да дадат гол. Надеж има, зашто иако нема женски фудбалски клуб, сепак таленти како Сара не се оставени сами на себе. Тие работат во овие генерации, работат заедно и машки и девојчиња и нормално се прати нивниот развој, меѓутоа и бидејќи сме ние мал Ајакс Вардар и раководството на Вардар го прати нивниот развој. Талент и желба Сара има, тие треба само да се развијат. Дотогаш, младата фудбалерка останува на теренот во Бабите, каде се докажува како одличен фудбалер, но и каде ги крши стереотипите за вештачки исцртаните граници меѓу машки и женски спортови.